Капиталните добивки кои физичко лице ги остварува од продажба на акции, обврзници и удели во инвестициски фонд, се оданочуваат со данок на личен доход, но тоа важи само за оние карти и удели кои биле иницијално стекнати, почнувајќи од 1 јануари 2023 година. Сепак, ако имателот ги поседува хартиите од вредност и уделите во период подолг од 2 години, нема да плати данок за остварената капитална добивка. Под капитална добивка се подразбира позитивната разлика помеѓу повисоката продажна цена и пониската набавна цена. Пропишаната даночна стапка за пресметување на данокот е 10%, која заради пропишаното даночно олеснување се применува на 90% од утврдената капитална добивка, од каде произлегува дека ефективната даночна стапка е 9%. Данокот за капиталната добивка за трансакции во земјата го утврдува УJП на годишно ниво со решение најдоцна до 15 февруари во тековната година за претходната година. Физичкото лице кое ја реализирало капиталната добивка треба да го плати данокот во рок од 15 дена од денот на доставување на решението од УJП. Оние лица кои оствариле капитална добивка од странство по основ на продажба на странски хартии од вредност и удели во фондови се должни да поднесат електронска пресметка до УJП до 10 во месецот кој следи по месецот во кој е остварена добивката. Кон електронската пресметка, лицата треба да ги прикачат сите документи поврзани со купопродажбата на странските хартии и удели. По одобрувањето на пресметката од УJП, лицата се обврзани да го платат данокот најдоцна до 15 во месецот за претходниот месец.